Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено. Една година ние имавме еден состанок само за целиот период. И на тој прв состанок, според кажувањата на градоначалничката, ми навести као дека она ќе си тера политики за Шуто Оризари што си ги има по програма, ние да си тераме паралелно. Да. Дека доколку она пушти некоја улица во употреба, сакал градоначалникот на Шуто Оризари да дојде, ама и не мора. Има уште една изјава на градоначалничката Арсовска, каде вели дека ќе ја дополни програмата и има конкретни проекти кои се брзи и сигурни решенија за старите проблеми на Шуто Оризари. Дека ќе се посвети на проширување на македонско-косовска бригада од Чаир кон Шуто Оризари, ќе обезбеди побрзо и побезбедно патување, тоа е најболната точка на нашата општина, од и до Шуто Оризари, Чаир и Бутел, проширување и продолжување на булевар Словенија, вика дека е исто така еден од приоритетите, од Шуто Оризари повторно ќе покажеме дека Скопје се грижи за своите граѓани. Тоа е изјава на градоначалничката. Дека никој не е заборавен, обеќала и базен во Шуто Оризари. Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено.